Спонзорот Цермат ви представува. Презентација во Интимен театар на Мирјана Караманди во соработка со Сдруженијето Йога Центар Лотос од Битола. Еден сосема поинаков начин на презентирање на модата, на моделите, на Лилика Динска. Викендов театарското Сдружение Без маска со нова представа. Критичната маса утре се собира по седми пат. Хорор филмот Ана Бела викендов повторно во 3D киното во нашиот град. Во просторот на Интимен театар се одржа презентација на Мирјана Караманди во соработка со Сдруженијето Йога Центар Лотос од Битола. Презентацијата беше на тема Третиот пат е успешен со знаење, новиот поглед за подобро, сега, предавање за монизмот, дуализмот, метафизика, М3, што е исцелителна енергија, а презентацијата беше заокружена со предавање за йогата. 17 години се занимавам со лечење и помагање. Тоа се како би можела да го наречам, дали е исцелителска енергија или било каква помош да направам, се чувствува подобро за луѓето што се обраќаат кон мене. Три теми се офатени на ова презентација. Како иницијација и како вокација беше мојата уште од детството љубов да се занимавам со медицина и лечење на човекот. Меѓутоа, околностите доведоа до на друг пат ме однесоа. Сега станува збор за соработка со Јога Центарот Лотос. Ова соработка треба да отвори едни нови видици. Помош на сите, посебно би алудирала на помладата популација. Може да се фати и средното доба, меѓутоа, мојата цел е да се помага исклучиво на младата популација која треба да остварува живот со подобро, за подобро утре. Како се развива самата соработка со Јога Центар? Соработката е одлична. Во Јога Центарот, како председател на Сдруженијето, е Весна и Оливера. Тие се прекрасни. И хемијата е воспоставена уште од првиот момент пред повеќе години. Меѓутоа, взаемната соработка е неделива. Јогата е неделива. Мора секој кој сака своето тело да го подреди во ред, мора да почне да го развие духот, а тој ќе се развие само со йога. Инаку Сдруженијето Йога Центар Лотос има основна цел унапредување и негување на здравјето и психофизичките способности на луѓето, едукација и примена на йогата во превентивни, терапевтски и рехабилитациони цели. Битолската дизајнерка Лилика Динска во Скопје ја пренесе модата на еден сосема поинаков невообичаен начин во просторот на концептуалната продавница Lotus Design Store. По идејата на Лили, која стои зад бренд Le Brand, нејзината колекција Есен Зима 2014 беше протолкувана ни стилот на модните блогерки. Како инспирација го искористив настанот кој што се случи во летото и помина доста успешно, Le Brand Fit the Muses. И дојдов до идеја дека нешто слично може да се организира со македонските модни блогери. Зошто со македонските модни блогерки? Затоа што од една страна не е ништо ново, значи соработката со блогерките во светот на модата. Меѓутоа кај нас е прво вакво искуство и верувам дека ќе биде поттик за уште понатамошни слични проекти, затоа што навистина е важно да се зацврстува таа врска моден дизајнер и блогер. Кој се учествуваше во самиот проект? Во самиот проект учествува 6 модни блогерки.
Илина, Александра, три девојки од модниот, доста познатиот моден блог Скопје Кежуал. Значи се испромовира околу 12 комбинации. Идејата беше иста, ете, за оние кои што не се упатени, требаше да се комбинираат парчиња на Лебранд со парчиња од нивниот плакар, значи да направат стајлинзи. И поминавме доста успешно. Како самите блогерки го прифатија овој проект и како се снајдоа во истиот? Па им беше интересно, го доживеа како предизвик и исто и тие беа воодушевени од самата идеја да се направи нешто вакво, затоа што, како што кажав, е прв проект од ваков вид кај нас. Што мислиш, Лили, колку модните блогерки денес на еден начин може би го одредуваат стајлингот или оно што треба или не да се носи? Па, генерално земено, значи во светот, модните блогерки се доста актуелни и се едни од најголемите трендсетери и едни од предвесниците на и почитувачи на модните трендови. Може да се каже дека модните блогерки се повеќе лица кои што промовираат стајлинзи и лица кои што служат како пример за комбинирање и експериментирање со облеката. Поканетите гости беа воодушевени од ваквиот неконвенционален начин на презентација, што го доближува македонскиот моден дизајн до потрошувачите и покажува дека дизајнерските парчиња се носливи елементи во стилот на модно освестените жени и девојки. Колекцијата официјално е пуштена во продажба во Lotus Design Store, а новата колекција Пролет-Лето на Лебранд ќе биде презентирана на предстојното издание на модниот викенд во Скопје, што започнува на 23 октомври. Театарската група Без маска утре вечер во Интимен театар ќе ја изведат новата кабаре представа Кога децата се старци по текст на Билјана Димко, а во режија на Димитар Шутевски. Кога децата се старци се обидува да ги детектира аномалиите во општеството, емоционалното ослободување кај младиот човек и протерување на наметнатите стравови. Оваа представа ја спремаме скоро еден месец, активно работиме и покрај тоа што сме студенти во различни градови, сите собравме сили и се фокусиравме на представата да излезе така како што треба и мислам дека крајниот резултат е нешто што ќе ги воодушеви многу мина од битолчани, односно оние кои што имаат вкус за театар и уметност. Сакам да кажам дека сум горда на мојата екипа и среќна сум што работам во овој состав и да напоменам дека при тоа овој пат го имаме и најмладиот и најнадежен актер, да речем, Кристијан Танчевски, и сметам дека тоа е одлично освежување во составот на нашата група. Значи, двете изведби ќе се одржат во сабота. Сабота и недела, се извинувам, со почеток во 20 часот и сметам дека тогаш битолчани ќе имаат можност да уживаат во нашето најново парче уметност. Епа, сметам дека најголем предизвик во целата представа за сите, не само за мене, представуваше текстот, режијата пред се, но текстот беше голем предизвик, поради тоа што ние сме учени да кажуваме текст кој објаснува се. Е, сега тука имаме текст кој што не е да објаснат, па ние со нашата емоционална памет или внатрешно размислување ќе треба да ги објасниме нашите улоги, за да можеме во вистински да му доловиме на публиката што сакаме да кажи. Кристијан, кој беше најголем предизвик за тебе, секако сега си заедно со театарската група Без маска? Па, најголем предизвик за мене беше исто текстот, али повеќе има проблеми со кореографијата и на крајот малку ми исклучија од кореографијата. И така. Кажи ни нешто малку повеќе за твојот лик. Па, мојот лик е малку по-специфичен и малку по-различен од останатите 4 ликови. Станува збор за... Јас сум безполово существо во текстот, кое што го наблюдува светот и ги кажува сите негови недостатоци, сите негови мани на светот, како луѓето треба да почнат да градат свој собствен карактер понатаму. Ние тука имаме уште еден актер, кажи ни малку повеќе околу самиот предизвик да го играш тој лик. Значи, ова е една од најтешките представи до сега што сум ги играл и мислам дека и посветивме најголемо внимание на оваа представа. Тоа само тоа кажува дека во истата имаш и многу тешки улоги за носење, па мислам дека мојата улога е една од најтешките, затоа што треба да изглумам еден млад човек кој студира филозофија, самото тоа ја отежнува целата работа и тој е смирен, а воедно енергичен. Тоа беше најтешко се долови.
Како тече самите проби да им доловиме нешто малку повеќе на нашите гледачи, затоа што оваа екипа е доста интересна и секако верувам дека и работата во Интимен театар ви дава и поголем предизвик. Па пробите, можам да кажам дека за овој проект беа најтешки, најнапорни, работевме од предпладне па се до касно навечер. Благодарени на режисерот, тие се одвиваја многу полесно од вообичаено и можам да кажам дека сум крајно задоволен. И за Кристијан уште едно прашање, значи каква беше работата со овие млади актери? Па ова беше нешто ново за мене, оти јас повеќе преферував комедија, али го прифатив овој предизвик, се надевам дека ќе ви се допадне и улогата и представата. И уште јас би сакала да кажам дека ние сите, како членови на театарската група, вклучувајќи ги режисерот и драматургот, сме сите различни, па најголемиот предизвик ни за овој процес ми се чини дека беше вклопувањето на нашите енергии. Значи, сите сме различни по карактер и по енергија, па најголемиот предизвик беше сите тие енергии да се склопат и да функционираме како едно. Ама сметам дека тоа успешно го постигнавме, па благодарение на нашите различни енергии представата ќе излезе така како што ќе. Во представата играат Кристијан Танчевски, Стефан Поповски, Симеона Павловска, Кренар Драла и Ана Жежовска. Изведбите ќе се одржат на 18 и 19 октомври со почеток од 20 часот. Битолската критична маса утре, сабота 18 октомври, се собира по седми пат. Овој пат собирно место е пред фонтаната кај саат кулата, а се завршува кај офицерски. Карактеристично за овој пат е што турата е со почеток од 11 часот, а потоа се оди на традиционалната дневна доза на кафе, како што истакнуваат организаторите, за по-шема да сме. Битола е дел од многобројните градови низ светот во кои се организира настан од ваков тип, каде нема лидери, нема формална организација, само критична маса велосипедисти. Битола на точка е иницијатива која цели за подигање на јавната свест во Битола за користењето на велосипедот како урбано превозно средство. Иницијативата во Битола започна не поради самото возење, туку поради промовирање на велосипедот како стил на живот. Големиот број на учесници изминатите организирања на критична маса истакна дека треба почесто да се организираат настани од ваков тип и уживаат додека се возат низ битолските улици. Името Критична маса е земено од документарниот филм за велосипедизмот на Тед Вајт од 1992 година. Враќање на велосипедот. Првото возење критична маса било во септември 1992 година во Сан Франциско и во него учествувале 48 велосипедисти. Возењата добивале се поголема масовност. Најмасовната критична маса се одржала во Будимпешта, Унгарија во 2008 година, кога учествувале 80.000 велосипедисти. Поради големиот интерес на публиката овај викенд, дополнителни проекции во 3D киното во Битола, и тоа на филмовите До Балчак од денес па се до 19 октомври со почеток од 20 часот, како и проекција на хорор филмот кој привлече огромно внимание кај битолската публика Анабела, чии проекции ќе бидат на 18 и 19 октомври со почеток од 22 часот и 30 минути. После филмскиот хит снимен според вистинската страшна приказна на семејството Перон, кој злите сили го тероризирале цели 10 години, и според записите на најпознатите светски демонолози Еда и Лорейн Ворен, кои учествувале во целата борба за преживување на семејството, оваа есен ни доаѓа филмот Анабела, кој ќе одговори на прашањето што претходило на немилите настани прикажани во претходниот филм. Позади нежниот наслов Анабела се крие ужас кој може да се случи секому еден ден без најава во опкружување кое е сосема сигурно. Филмот е во режија на Џон Леонети, а улогите ги толкуваат Анабеле Валис, Варт Хортон, Алфред Вударт, Ерик Ладен. Дефинитивно филм кој не смеете да го пропуштите. Дополнителни проекции ќе имаат и филмовите Израмнувач, и тоа на 20 и 21 октомври од 20 часот, како и филмот Исчезната од 20 до 22 октомври со почеток од 22 часот, а од среда 22 октомври па се до 29 ќе започне прикажувањето на продолжението на филмот Градот на гревот, вредно за убиство. Френк Милер и Роберт Родригес повторно се здружија, како повторно би го пренеле продолжетокот на графичката новела на Милер. Во новиот филм преку низа испреплетени приказни оживуваат нови и стари ликови, како Марв, Хартиган, приватниот истражувач, Двајт Мекарти, екзотичната танчерка Ненси Калахан, кои повторно се борат со своите демони на улиците преполни со насилство во имагинарниот град на гревот. Овој трилер е во режија на Франк Милер и Роберт Родригес, а улогите ги толкуваат Джош Бролин, Джесика Алба, Ева Грин и многу други. Се гледаме на кино. Never lose control. Never let the monster out.